По неодамнешната посета на прилепската висока делегација, која беше составена од повеќе локални функционери и бизнисмени, на 4-милионската кинеска општина Дејанг, деновиве кинески функционери и бизнисмени престојуваат во прва официјална возвратна посета на општина Прилеп. Работниот дел од посетата домаќините го искористија на гостите да им ги презентираат пред се економските потенцијали, но и сите други можности со кои како општина располага Прилеп. Кинезите ги посетија мермерниот комбинат, цигарната фабрика при тутунскиот комбинат, прехрамбената индустрија Витаминка, компанијата Конфи Ангел, како и Дени Мебел. Најголемиот впечаток е дека ова станува збор овде за мал, но прекрасен град. Вчера па до денес јас заклучувам дека Прилеп е многу пријатен град со многу можности. Сѐ уште не сме одлучиле во што конкретно сакаме да инвестираме, меѓутоа ќе ги споредиме нашите и вашите проекти и ќе се договориме како да оди соработката. Јас верувам дека ако работиме заедно, дека ќе добиеме победничка ситуација за двете страни. Градоначалникот Маријан Ристески очекува дека покрај постоечките стопански капацитети и индустриските зони во општина Прилеп се сериозен инвестициски предизвик за огромниот кинески пазар и економија. Присуството на оваа делегација го искористивме да ги запознаеме со сите атрибути кои што ги има и позитивни квалитети градот Прилеп и општина Прилеп за идни инвестиции. Ги запознаевме со новите индустриски зони, со технолошки индустриски развојната зона или бесцаринската зона. Исто така ги запознаевме и со постојаните капацитети. Имаа официјална посета денес на тутунскиот комбинат, на мермерниот комбинат, Витаминка и една од најголемите конфекциски куќи во градот Конфи Ангел. Сметам дека ова е само почеток на една идна голема соработка, пред се економска, меѓутоа и културна, спортска и во секој поглед соработка. На маргините од работната посета, високите кинески гости беа запознати и со туристичките убавини на градот и околината, при што од градоначалникот Ристески добија и пригодни, автентични подароци кои го карактеризираат Прилеп и прилепското поднебје.